Населба Железничка во општина Штип повторно на дневен ред кај кандидатите за градоначалник на престојните предвремени избори закажани за 13 декември годинава. Според кандидатот Гоце Ангелов од коалицијата Иднината во наши раце, главен проблем овде се недоасфалтираните патишта и тоа што населбата е оставена без градинка. На овој дел само му недостасува асфалтирањето, доасфалтирањето на улиците. Нема градинка, нема градинка, за што е потребно и тоа да се изгради. Иначе можете да прашате од дел од граѓаните тука, да видите од кога постои канализацијата на овој дел. Ако една или две куќи се оставени без канализација, не значи дека целата населба се дефинира како изоставен дел од градот во кој нема основни услови за живот, истакна Ангелов. Приоритетно за оваа населба да се асфалтираат сите улици и да се направи градинка. Останува да кажам дека сум задоволен од активноста која што ја спроведувам сега и затоа ги повикувам на 13 да излезат сите на гласање и да гласат за број 4. Вода има доволно од населбата Три чешми и од водоводот, што значи нема проблем со водоснабдувањето, кажа Ангелов. Престојните предвремени избори за градоначалник на општина Штип ќе се одржуваат во време на пандемија и со почитување на мерките за заштита од ковид-19. За таа цел, кандидатот за градоначалник од коалицијата Иднината во наши раце, Ангелов, денеска во посета на жителите на населба Железничка Штип, делеше бесплатни заштитни маски.